ја почитуваме иницијативата на европратениците и комесарот Хан за средба на лидерите на партиите подписнички на договорот од Пржино во Виена. За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да учествува на средбата во Виена, необходно е да се исполнат два предуслови. Прво, Иванов да ги повлече сите срамни одлуки за помилување, што ги донесе по нарачка на Никола Груевски, спротивно на Уставот и законите. И второ, да се свика собранието за да ја повлече одлуката за одржување на избори на 5 јуни поради неисполнети клучни услови за регуларни, слободни, фер и кредибилни избори. Никола Груевски, Георги Иванов, Трајко Велјановски и ВМРО-ДПМНЕ во координирана акција го погребаа договорот од Пржина. Ги срушија сите принципи на кои што тој почиваше. Организирање фер и демократски избори, одговорност за сторениот криминал, преод на влада. Заради ваквото нивно однесување, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не може да се врати на преговарачката маса како ништо да не се случило.